Денеска ќе поразговараме со професорот Селмани за последиците од дезинформациите и лажните пропаганди и лажните пропагандни наративи во општеството воопшто, а посебно во контекст на изборните процеси. Како ќе оцените ситуацијата во земјата во однос на овие наративи што ги спомнав погоре? Ако се прави комперативно однесување спрема другите држави и Република Северна Македонија, за жал, општеството кај нас уште не е создадено во однос на кодексиот, етичкиот кодекс, како се настапува комуникацијата меѓу луѓето и дали се спремни они да ги чуваат дискреционите персонални права, друштвени права и државните права. За жал, кај нас тоа е не кодетски или етички да се однесува, а другата страна е легислативата. Самата легислатива кај нас уште нема посебен закон, која ќе ги мери одластувањата и односно штетите кои може се сочинуваат на еден индивидуа, групација или самата дистрикција на самата држава. Прво, второто, традицијата на комуникациите кај луѓето воопшто е многу непрецизна, бидејќи секогаш луѓето кога комуницираат меѓу себе, создаваат многу информации и давањето на многу информации и истите информации кои ние ги примаме, ги прифаќаме тако како што некој нас не известува за нешто. А нештата некогаш, како традиција, не ги верификуваме дали се тие реални или не се реални. Ете, бидејќи не се реални, истите информации ние ги создаваме кај третите, кај четвртите и така. Основните информации на самата традиција кај граѓаните, за да се разбере што се однесува во општеството или во јавноста, секогаш луѓето комуницираат ме себе. Е сега, од ова реална традиција кај граѓаните и менталитетот на граѓаните, сега, доколку дисинформацијата, одредени индивидуа, групации, политички партии, надворешни субјекти или индивидуа кои се плаќаат за одредени цели, кои граѓаните тоа не може да го открива до денеш, значи многу лесно наоѓаат простор за истите да бидат дезинформирани од страна на злоупотребени кои ја пласирал истата информација. И тука, и кај нас, и во самите институции, мене ми е за жал, зашто институциите до сега, значи посебно и кај социјалните мрежи, има една море каде секој плива и секој се удал. Зошто се удавува, бидејќи од дезинформациите, која секогаш создава жртвување и самата жртва нема простор на кому да се обрати, на која институција и на кој начин да се заштити од таквите злоупотреби. Во Македонија има злоупотреба на дезинформациите за одредени цели од луѓе или структури кои не се гледат и не се видат. Значи, граѓаните не се спремни да знаат кој е ризикот, а фактички истиот ризик они го носат кај другите. И тоа создава таквите затворувања, значи самиот ризик секој го носиме од нас со тоа што зборуваме на одредени информации кои ги немаме верифицирани дали тоа е истина или не е истина. Значи, дел од граѓаните се занимаваат со невистините работи. Е сега, доколку еден човек или еден групација го пласира за одреден индивидуал дали чини или не чини, и истата се проширува од таквите дисинформации и на крај не знаеме сега кој е жртвата и кој се авторите на тие жртви што ги создаваат. И самата, значи, самите институции, третата институција која носи за безбедноста и идентитетот на индивидуата, не води сметка од кои причини, кои настани, состануваат жртвите и не ги појава. Тоа ги имаме кај сите категории, кај учениците, кај средношколците, а исто така ги имаме и кај сите граѓани,
бидејќи одредени политички партии и групации ги злоупотребуваат овој стариот менталитет. Ќе направам една мала дигресија, но не е сепак дигресија, бидејќи во вашиот одговор највеќе беа граѓаните дека им се сервира, нели? И тие ги прифаќаат дезинформациите, пропагандата како такви, бидејќи не се свесни, значи не се... свесноста доаѓа од учење, така, нема институција или медиум, може би, и медиумите се тука, и работа на медиумите, нели, медиумска писменост немаат, веројатно, бидејќи овие дезинформации, веројатно, идат и преко медиуми, така? Така, да. Мислам дека се согласуваме, ние почнуваме од основните дилеми, значи, која е жртвата? Ние зборуваме, бидејќи граѓаните во моментот се жртвите, е сега, зато жртвување или виктимизирање, кои се основните цели или та зло преку кого се носи до граѓан. Значи, основните се медиумите, бидејќи они создаваат целта и но не е на јавното мнение како е и како да се чува. Значи, е факт е дека, бидејќи ако одиме кај медиумите, тогаш ќе видиме се мал број, директно или индиректно, немамо независни медиуми кои секоја вест они ќе ја создадат врз основа на нивните убедувања, како и они во терен ги гледат работиве и кои основните цели. Значи, секој преку редакција или сите медиуми, дел од организацијата што го имат повеќе од јавноста што им дава владата, ево, например, ако земеме денеско 12 часот, има одредени медиумска комуникација со јавноста, вие ќе видите дека истиот вест скромно или малку, само 5% разликува сите медиуми. А однос на тие медиуми, дали тоа основното битие дека е аргументирано или не, тоа веќе граѓаните немаат можност како да го аргументират и го гледаат. Да, значи медиумите во ред, не збирам, медиумите создаваат една информација како мислат они за нив дека е добро и така го создават, на одреден интерес. Но, нема мерило како кај граѓанијот, истита информација е регуларна или нерегуларна, и тогаш како ги добиват и така ги создават одредени цели. Според, и затоа немаме независни, немамо во Македонија, нема независно слушање на информациите. И затоа се создава други дени за употреби, значи секој многу лесно може доаѓа простор да дезинформира, на кој начин, бидејќи самите институции немат право и немат, да кажуваме, легислатива кој ќе ги мерат, зашто, еве, например, кај социјалните мрежи има многу жртви кои се посебно од малолетните и возрастните не ги пријавуваат случаите. И кога ги пријавува случаите, секогаш институциите уште повеќе ми наносат штета, него да го обезбедуваат дигнитетот на луѓето. Сепак е, да. Ќе преминеме на второто прашање, врзано со второто и со цело ова интервју. Според вас, кои се главните пропагандни наративи во овој период, предизборен, значи, и што можеме да очекуваме во периодот на засилени изборни кампањи на политичките партии во земја? Одиме, сега ја го анализирав теренскиот менталитет на граѓаните, сега втора фаза на второ вашето прашање, може да се одговори следното. Дезинформациите и јавната политика како се одвива кај нас. Јас сум убеден дека дезинформациите го уништија менталитетот на политичките партии и го создадува, ако одиме во владеачките партии, дека во овој момент ми требаше да бедеме дел од Европската Унија, и од другата страна гледаме дека политичките партии, одредени политички партии, ги имат мешено националните чувства и реалните чувства и придонесите, ако се зачленуваме во Европската Унија, кои се бенефитите. И сега, кај самите политички партии, ова не е сериозен цел, кој е поинтересен за граѓаните, истите дезинформации се вмешани со националните чувства, посебно кај македонската популација, и сега политичките игри и националните игри се вмешани за трето лице. Например, тука е Русија.
Ние јавно го гледаме дека во Македонија победи Русија со нивните пропагандни, доколку се оди со Европска унија, ќе се губи националното право, доколку бугарите ќе влезат во уставот, ќе го губи. Ама истите тоа јавно мнение, тоа создадене од одредени дезинформации и фактички они победи. Одредени центри што? Одредени центри кои не се гледат, а се мощни во однос и слабостите на политичките партии и на самите граѓани кои припаѓаат на такви одредени чувства. Бидејќи, ако се мисли во право се македонци да размислува така во однос на националните права, ама не се реално, бидејќи во Македонија не е проблем на националните права на албанците и на македонци. Ние имаме граѓански проблем. Граѓанскиот проблем е јавниот долг. Јавниот долг ни го руши националните права, човечките права, граѓанските права, економските права. И сите ние сме убедени на ова. И сега ние знаеме дека сме убедени на овие реално права кои сме ги изгубиле и сега нереално се третираме од дезинформациите дека ги мешаме со националните права, бидејќи албанците, македонците не се чувствуваат реалните права кои ги имат и кои ги создават самата легислатива, а дел од политичките партии фактички не само на овие предмети, туку и на реалните злоупотреби на институциите и на економските причини да функционира независното судство, тогаш ќе беше полесно и дезинформациите и дезинформаторите како автори да се фачат полесно. А фактички судството во Македонија не може да ги суди одредени аргументирани кривични дела, а не да ги суди и ги истражува во предјуцијалната постапка, претходна постапка и одредени последици. Бидејќи јавниот обвинител е должен да мери и без да го пријавуваат злоупотребата на одредени кривични дела, без да го пријавуваат граѓани, бидејќи дезинформациите не ги пријавуваат граѓаните и друштвените проблеми. Сите ние сме жртва на дезинформациите. Да, тука сакам веќе да влеземе во другата фаза. Колку мислите дека институциите имаат капацитет да се справат со центрите за дезинформација и со дезинформациите и со пропагандата. Колку имаат да, капацитет? Да, согласувам, тука е триагонален функционален институција по врз основа на уставот на Државната Република Северна Македонија, должни се јавниот обвинител, судството и сите институции кои се надлежни да го чуваат дигнитетот на граѓаните, на одредените групации и самата држава. Тука фактички од незнаењето и несакањето, бидејќи еден јавен обвинител доколку мери дека има злоупотреба на вакви кривични дела кои се сторени и фактички жртвите не се пријавуваат до суд, тогаш е надлежен и обврзан јавниот обвинител да ги студира и да ги преземе сите мерки за да го чува безбедноста на граѓаните и во овој домен. Фактички сега, ако се оди да видиме како функционира судство и легислативата, ќе гледаме дека кај нас, ево, ако се оди до корупцијата или другиот организиран криминал, ќе видиме дека институциите се автори на таквите кривични дела. И ние може да слободно тоа да го видиме, дека институциите се автори на вакви дезинформации, бидејќи не обезбедуваат сигурност на институциите и на граѓаните, и затоа многу е полесно, бидејќи и делот институциите се во служба на одредени политички партии и индивидуа, бидејќи ако се оди само безбедноста на институциите, ќе гледаме дека самите институции, доколку не преземат мерки, се дел од таквите кривични дела. За жал, самите институции се автори на ваквите кривични дела. И за крај, ваши препораки во однос на дезинформациите, пропагандата, значи препораки, како да делува од сите наши анкети што имаме направено до сега, задните 10 години, исто така и научните истражувања што го имаме, ние имаме неколку одредени препораки, бидејќи во една држава, кога има жртви и таквите жртви, ниту се компензират,
нито иднината, ние не зборуваме за жртвите само за актуелните генерации. Доколку ние чекавме за Грција 20 години, тогаш уште сега, ако одевме ние на избори, а сите политички партии дадат дека ќе биде променена уставот. Тоа не беше. Сега ни се скратува нашата иднина. Нашата ините генерации, доколку не се спремни на ова да превенираме и да судиме како институции, тогаш уште повеќе ќе бидеме жртви. Затоа предлагаме да има посебна институција или дел од Министерство, дали ќе биде тоа дел на информатика или на Министерство за правда или некои други министри и министерства, мора да има посебна институција или институт кој ќе ги анализира реалната состојба, ќе ги мери и како треба да се превземат во предвид. Во старите, да речеме, држави, кога се анализира во делот реториката, посебно во римското право, кога гледале дека администраторите и граѓаните зборуваат многу, тогаш донесе одлука дека секој граѓан има право да зборува 120 реченици и секој администратор и магистрат има да зборува да над 140 реченици. Кај нас многу се зборува, ништо не се мери и ништо не се реагира. Значи, кај нас ние сме сами жртви, бидејќи не реагираме на одредено време и место. Доколку не се реагира на време и место... Кој треба тогаш... да реагира, извинете? Па, моментално треба да реагираат жртвите. Жртвите? Ако сега, жртвите кај нас се во национален аспект, сите мислят дека македонците нешто губат, а фактички не губат ништо, бидејќи нината држава, ние имаме суверенитет, што губат? Ништо не губат. Да, ако одиме да мериме, да. Ево со Грција, што изгубили македонци? Добро, ако иде со што изгубили албанците? Кое жртва? Значи, ние сите губат. Во овој случај, сите се жртва. Фактички, ние сме како јавност жртва, а исто за жртвување го помагаме ми, дел од знаењето, дел и од незнаењето. Фактички мора да биде посебна институција која ќе ги мери реалноста и зошто толку лесно истите дезинформации кај нас создаваат приоритет и слобода. Да, на таквите луѓе. Секоја зло во сите држави се војува, се казнува и се мери последиците и се компензира. Ние сега не ги знаеме истите работи што ни доаѓа, дали од Русија, дали од Србија, дали од Македонија, дали од сами кај нас. Ние не ги знаеме. Мислиме, преидуцираме дека е Русија, јавното мене е меѓународен, али ни еден предмет не е убедено дека е Русија. Бидејќи самите Руси сме ние тука, што создаваме такви дезинформации и сме жртва и на нашите деца и на нашите генерации еднина. Затоа мислам треба да има посебна институција која ќе го мери практичната или реалната состојба на терен и да знаеме кои се последиците, кои се жртвите. Фактички, кај нас дел од политичките или мислам дека од политичките партии, повеќе се граѓаните, тоа што се им определува на политичките партии, така постапуваат граѓани и затоа сме ние жртва на политички партии, жртва на економски стабилитет, бидејќи сите компании кои работат се врзани со политичките или со институциите, и од другата страна никој нема независен кандидат или независен индивидуа кој ќе се жали. Ево, например, ако сум јас жртва на дезинформација, тогаш како јас, на која институција треба да се обратим? Доколку се обратим на МВР или на судот, тогаш и судот има МВР, уште повеќе ќе го игнорира граѓанинот, отколку што ќе му помогне. Тие имаме неколку анкети од граѓаните, посебно кај женскиот пол, за одредени проблеми. Никогаш не успеале ни еден предмет да се докаже дека кој е вистината. На тоа треба посебна институција, легислативата, одредено место, посебно да биде која специјална институција која ќе ги мери прво последиците и на кој начин треба да превени. Значи институција во која што жртвите ќе можат да се обратат? Да се обратат слободно и без никаков проблем. Значи ние кај нас жртвите на таквите, имаме сега, например, национална жртва. Ако некој на македонците им се кажува дека ако го смениме, ние уставот, ако влагат бугарите, ние друго се ќе изгуби. Па не е малко ова, сите граѓани се оштетуваат. И ако одиме да ги анкетираме граѓаните, сите ќе мислат дека не се против бугарите, ама против себе да не губат. А што ќе губат, никој не им кажува што ќе изгубат другите. Затоа мислам дека е дадена хаотичка состојба, која прво треба да мери и на кој начин да се постапува, и затоа треба посебни специјални институции кои ќе се занимават со ваквите работи и да го снима
целокупниот терен и да видиме дека дел од сите последици повеќе што можеме да кажуваме како генератор на сите овие проблеми се политичките партии.